НАТО е отворен за диалог со Путин и очекува интензивна соработка со Доналд Трамп. Ова е пораката што министрите за одбрана ја испратија од самитот во Брисел, коментирајќи го телефонскиот разговор меѓу Трамп и Путин, на кој двајцата лидери се согласиле да ги подобрат односите заладени за време на мандатот на Обама. Прашан за ваквите најави, Јенс Столтенберг е уверен дека Трамп е фан на НАТО и оти така ќе остане. Сосема е нормално новоизбраниот председател на Соединетите Американски држави Доналд Трамп да разговара со светските лидери, вклучително и со рускиот. Пораката на НАТО е дека ние сакаме диалог со Русија. Русија е наш најголем сосед и така ќе остане, особено кога тензиите се големи, кога се соочуваме со различни безбедностни предизвици. Во однос на Трамп, мислам дека тој ќе ги исполни сите американски обврски во Алијансата, зашто силен НАТО е важен за Европа, но исто така важен и за САД. Најавите за затоплување на односите меѓу Москва и Вашингтон не се изненадувачки и за Берлин. Министерката за одбрана на Германија вели дека новата реалност сепак мора да се базира на принципите на меѓународното право. Најважно за нас е да не заборавиме на нашите принципи, што значат кршење на меѓународното право, како што предходно беше со анексијата на Крим и хибридната војна во Источна Украина. И да не заборавиме, Русија има хуманитарна одговорност во Алепо, каде што во моментот 250.000 луѓе страдаат од глад. На вчерашниот прв разговор од победата на изборите, Путин и Трамп разговарале за соработката во меѓународниот тероризам, екстремизмот и кризата во Сирија. И двајцата оцениле дека американско-руските односи се во многу лоша состојба и оти, како што посочиле, ке ги подобруваат на цврсти основи преку развој на трговските релации. Денешната порака на НАТО следи по контроверзните коментари на Трамп за време на кампањата, кога порачуваше дека Алијансата е застарена организација и оти мора да претрпи промени. Републиканецот побара и останатите земји членки да дадат поголем финансиски придонес, со оглед дека САД покриваат 70% од трошоците на Алијансата. Изјава што многумина ја протолкуваа дека новиот председател е скептичен кон концептот на колективната безбедност.